Целта на денешната промоција е да претставиме првата ромска правна организација во светот, која што е регистрирана тука во Македонија. Значи, целта ни е да претставиме нашите активности, нашата мисија и визија и стратешки цели. Исто така да отвориме можности за соработка и мрежување со релевантни институции кои се поврзани со областа на нашето работење. Значи, ова наша организација е основана за правно застапување на ромите во општеството, значи за нивно адвокатско застапување, лобирање во институциите и за бесплатна правна помош, покрај другите активности. Гледам, сите членови се роми, адвокати, правници, студенти правници. Целта ви е роми во едно место и да работат на правото на ромите, нели? Па да, значи, иако има и други организации кои што се бават со правни работи, сметаме дека ние самите ромите најдобро си ги знаеме нашите проблеми, најдобро ги знаеме факторите кои ги предизвикуваат овие проблеми и затоа сметаме дека е најдобро ние да си ги решаваме нашите проблеми во ова општеството низ правните процеси. Значи, покрај решавање на проблемите, исто така има оддел кој ќе се бави со истражување, анализи на откривање на негативните фактори кои што ги засегаат ромите во ова општество и потоа предлагање на можни решенија за отклонување на тие фактори, за во иднина да не се соочуваат со истото ромите. Today is a very important day for the Roma Lawyers Association. Денес е многу битен ден за оваа организација. Because it's the launching event. Бидејќи е настан за отпочнување на организацијата. The aim of the event is to promote the organization, to introduce the public to its future activities, its main goal, strategy. Целта на овој настан е да се претстави организацијата во јавноста, нејзината стратегија, нејзините активности и цели. But also how it can serve as a resource for the Roma community itself and also for the other Roma NGOs, institutions and so on, how we can build a future cooperation. И како тоа може да биде ресурсен центар за ромите како заедница, но исто така и за ромските организации во иднина. And how we can build future cooperation with the institutions. И како може да биде за во иднина, како може да соработува со другите институции во државата. Ова е интересен проект, бидејќи е можеби единствен во светот таков, роми правници. Yes. А можете ли да ни објасните што е целта, целокупната цел на организацијата? This is a very good question. Навистина, ова е стварно првата ромска организација правна, не само во Европа, туку и во светот. And the main idea behind of the whole initiative is that in the legal profession, главниот момент е што оваа организација се состои од роми правници кои што ја знаат проблематиката и како тие може да реагираат во законодавната практика, во имплементирањето на закони, во донесувањето на закони и во застапувањето на интересите на ромската заедница. Key positions from where they can have a bigger influence and help the community. You know, in Europe there is a bigger discussion that actually somehow the Roma enjoy more rights in Macedonia comparing to other. Иако генералната претстава е дека ромите во Македонија уживаат највеќе права во однос на другите роми во Европа, сепак има премногу работи кои што треба да се решат во општество, на пример, корачањето на роми од граница, недоволниот пристап, нелесниот пристап на ромите во институциите и така натаму. Значи, сѐ уште има многу работа која што треба да се направи. A perfect situation still, so there is a lot of work to be done. Значи, целта е да генерираме роми правници, да ги тренираме истите и за во иднина за тие да ги застапуваат правата и интересите на ромската заедница тука во Македонија.